Nekada, da ti kažem kaj ti je greškata, greškata, sveti se na kletvata, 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 što mi biti što se zakona, zakona. Песната на првото место од нашата топ листа го значи крајот на денешната емисија Folk Flash, како што се вели во една наша македонска народна песна. Парите се трошат, писмата се кинат, а љубовта трае вечно до гроба. Да ја пренесеме љубовта кон изворното творештво на македонска музика и на помладите. Нека научат по една убава македонска песна, затоа што тие се дел од нашиот идентитет. Со сиот респект и неопходност кон новото, да не ги заборавиме корените, зашто ако тие се распаѓаат, нови плодови не може да има. Со оваа порака ја одјавувам денешната емисија и воедно закажувам наредна средба. Довидување, почитувани гледачи, до наредното издание на емисијата Folk Flash.